Заврши заложничката драма во близина на Париз. Вооружениот маж кој држеше во заложништво две лица во поштата сам се предал на полицијата. Полицијата рече дека киднаперот е од предходно познат, но не е поврзан со терористичките напади од минатата недела, по кои стравот и тензиите се уште владеат во градот на светлината. Дополнително што и утринава беше објавена црвена тревога кога сомнителен пакет беше пронеден на железничка станица. Станицата беше евакуирана, а по неколку часа се утврди дека пакетот бил празен. Мерките на безбедност во Париз денеска се кринати на највисоко можно ниво поради посетата на американскиот државен секретар Кери, кој разговараше со Оланд. Вие исто така бевте цел на терористички напад на 11. септември 2001 година. Треба заедно да ги пронајдеме необходните одговори. Тоа е смислата на нашата денешна средба. Сочувствуваме со маката на францускиот народ. Сочувството на американскиот народ е мощна искрена. Тој положи цвеќе и пред редакцијата на Шарли Ебдо, весникот каде беа убиени 10 новинари и двајца полицајци. Во меѓувреме, белгиската полиција ги откри плановите на джихадистите кои вчера беа убиени, подготвувале напади врз полициски станици. Джихадистите беа убиени во Вервиер во близина на границата со Германија. Во куќата биле пронајдени експлозив и оружје. Полициска акција денеска се спроведи во Берлин. Двајца турци се уапсени. Тие се осумничени дека биле поврзани со милитантни исламистички групи на ИСИЛ.